Патот кон Власинско езеро не одведе до Сурдулица. Забележавме дека изобилува со недопрена природа. Наместа подсетува на швајцарските места, а околните планини ги нарекуваат Јужни Алпи. Градот брои околу 11.000 жители. Оддалечен е само 10 километри од главната магистрала што ги поврзува Белград, Скопје и Солун. Сурдулица е изградена на двете страни на реката Врла. Според една легенда името доаѓа од турскиот збор Сурдул, што значи држи вода. Власинското езеро е оддалечено 12 километри од Сурдулица, најголемиот бисер на југоисточна Србија. Второ поголемина езеро во Србија со површина од 16,5 квадратни километри. Се наоѓа на надморска височина од 1213 метри и е на најголема надморска висина од сите езера во Србија. Тука на тоа место порано се наоѓало Власинско блато. По изградбата еден дел бил подпловни острови, поточно делови од троскот кои се откинале од дното и го прават езерото единствено. И ден денес постојат неколку пловечки острови. Власинско езеро е акумулационо езеро и по квадратура е на второ место по Ѓердапското езеро. Достигнува длабочина до 25 метри и се полни од реките Власина, Јерма, Божичка река, Лисинска река и така натаму, а ако се соберат и нивните притоки, езерото го полнат повеќе од 100 реки. Поголем дел од реките не дотекуваат по природен пат, туку направена е промена на водотекот или преку канали и цевки. На брегот на езерото се наоѓа црквата на Свети пророк Илија. Во нејзина близина се наоѓа видиковецот каде се гледа целото Власинско езеро. Езерото преку лето е посетувано од многу посетители и кампери, бидејќи во него може да се капе, додека во зима оваа езеро е погодно за лизгање на лед, бидејќи ледот достигнува дебелина и до 40 сантиметри. Богато е со разновидни риби. Поради природните карактеристики убавини од 2006 е прогласено за заштитено подрачје. Патот понатаму не однесе во Врање, а многу малку градови успеа да ја сочуваат својата автентичност и духот на минатото. Врање е едно од нив, град богат со култура, традиција, а познат и по своето гостопримство. Кога ќе го споменеме Врање, на ум ни доаѓа и познатиот Борислав Бора Станковиќ. Една од работите кои треба да ги посетите во Врање е и музеј куќата на Бора Станковиќ. Со посетата на Врање го завршивме нашето денешно патување.